Гоце Делчев беше револуционер во Македонија како бугарин. Бугарија одбележува 150 години од раѓањето на Делчев. Сите бугари слават значајна годишнина. Вака бугарските медиуми го пренесуваат одбележувањето на јубилејот од раѓањето на македонскиот великан. За нив Делчев, освен што е чист бугарин, тој бил и олицетворение на револуционерната борба, чесноста и решителноста, идеолог и водач. Освен заедничкото чествување во Македонија, бугарите го одбележуваат јубилејот со низа манифестации во Благоевград. Таму на споменикот на Гоце Делчев, цвеќе положуваат председателот на Бугарија Румен Радев, премиерот Кирил Петков, но и амбасадорот на Македонија во Бугарија Владимир Крстевски. Но како и во Македонија, така и во Бугарија, има негодување од заедничкото одбележување. Прв се јави бугарскиот политичар познат по неговите цврсти антимакедонски ставови, Красимир Каракачанов, кој побара моштите на Гоце Делчев да бидат вратени во Софија. Ако службениците во Скопје не го почитуваат споменот на Гоце Делчев, нека му ги вратат коските во домот на македонските бугари во Софија. Бугарија го сака војводата и соодветно ке го почитува. Опозицијската ГЕРБ на поранешниот премиер Борисов пак го искритикува актуелниот Петков, зошто не се поклонил на гробот на Гоце Делчев во Скопје. Бидејќи гробот на Гоце Делчев е во Скопје, тој мора да го види секоја бугарска делегација. Единствениот необјаснив исклучок го направи актуелниот премиер Кирил Петков. Се чини дека одбележувањето на годишнината од раѓањето на Делчев е повеќе политичко, отколку емоционално прашање за бугарскиот народ. Па така, според последната анкета на бугарското шоу «Големите бугари», Гоце Делчев се најде на 53-тото место од топ 100 листата «Најважни личности за Бугарија», спроведена на широка бугарска публика.